Двете тројни убиства како резултат на семејно насилство се директни причини за овие законски измени. Се наметнува и друго прашање, како да им се помогне на децата кои се којдневно го трпат теророт од своите родители или се само сведоци на семените кавги? Како се работи со децата од семејствата од Кавадарци и од Злетово и воопшто? Што прават социјалните служби за да им помогнат на децата од вакви семејства? Повеќе ќе ни каже Елена Ивановска Муковска и незината гостинка Елена, повелете. Дали ја периодов имаше повеќе случаи на семено насилство, некои заврши и трагично. Во овие семејства имаше малолетни деца. Со мојата соговорничка госпојата Анета Апчева, раководител во меѓуопштинскиот центар за социјални работи, разговараме токму за децата кои што се сведоци на вакви семејни драми, бидејќи во законот стои дека децата се жртви не само кога трпат директно насилство, туку и кога живеат во средина во која што има насилни односи меѓу членовите на семејството. Господја Апчева, добро дојдовте во вестите на Канал 5. Кажете ми што децата, овие деца преживуваат травми. Што превзема центарот за да ги надминат овие последици и како работи со нив? Така, значи стручните лица во центарот за социјална работа, освен во вакви случаи на семено насилство кои што завршуваат со смртни последици и во сите други случаи на изложеност на децата на насилство, значи превзема итни, значи активности и низа намерки за нивна заштита. Првично за детето мора да се обезбеди средина која што е безбедна и сигурна и лице кое што ќе води соодветна грижа за детето. Најчесто вакви лица и средина се бара во семејството, значи потесното и поширокото, дали таму постојат ресурси, бидејќи за овие деца е најдобро во таква ситуација да бидат сместени во средина која што им е позната, да бидат обкружени со лица кои што им се познати. Но доколку семејството не поседува такви ресурси или поредитноста на постапката, детето може да се сгрижи и во сгрижувачко семејство да се смести или во соодветна установа. Понатаму стручните лица преземаат нели активности, значи разговори со детето за да утврдат степен на зафатеност со стресот и травмата од доживеаното насилство, да ја утврдат неговата психичка состојба, да утврдат дали е тоа првичен настан на семено насилство или детето подолг период е изложено, на кој интензитет на насилство, се со цел да се направи план на активности кои што ќе се превземат за да се заштити детето. На детето во тој случај може нели да се обезбеди и здравствена заштита доколку ја нема, понатаму да се овозможи да продолжи со процесот на образование, доколку тоа го бара нели моменталната психичка состојба на детето, се упатува на третман, продлабочен третман во некој од советувалиштата или во установите. Секојдневно разговарате со вакви деца кои живееле во домови со семено насилство. Колку е тешко да проговорат за ова, од што се плашат, како реагираат? Значи, стручните лица кои што работат во центарот се обучени за работа со семено насилство, особено за работа со деца. Така да тие се должни, значи, да обезбедат пријатна атмосфера, прво додека се обавува разговорот со детето, да обезбедат доверливост, значи детето да се почувствува сигурно и безбедно во средината каде што се обавува. А што се плаши детето да проговори? Па, моменталната негова состојба веројатно влијае да нели не, или е премногу вознемирено па не може да зборува или од стравот што може да се случи, со кого ќе остане, каде ќе живее и така натаму. Но обично кога ќе се обезбеди една таква пријатна и доверлива атмосфера, децата се отвараат и зборуваат не само за настаните на семено насилство, туку и за своите чувства, емоции, од кого добивале помош, поддршка во таква ситуација. Многу често децата застануваат и меѓу родителите или го спасуваат едниот родител од насилството на другиот. Господја Апчева, ви благодарам многу на разговорот во вестите Канал 5. Лидија, слушнавме како што превземаат институциите и како реагираат децата во вакви ситуации. Така, долга и тешка работа ги чека социјалните работници за да излезат, ете, некако овие 4 деца кои што остана сираци во Кавадарци и во Злетово да израснат во нормални личности. Ти благодарам, Елена.